Нашиот план е јасен, тој е соопштен во јавноста, ставовите уште појасни. Џабе ви е членство во било која меѓународна институција, ако самите себе си се поништувате. Првин пред народот, пред државата, а потоа и пред меѓународната заедница. Ги гледате ставовите кои што, за жал, не се усогласени на релација Брисел-Софија. Ние во моментов разговараме со Брисел, што ќе се случува во иднина. Очигледно дека некој мора во тој процес да попушти, да биде рационален и разумен, но Македонија во минатото правеше многу такви рационални попуштања и отстапувања и, за жал, денеска дојдовме тука во ваква ситуација. Своевремено не тапшаа во рамо и ни велеа дека доколку се потпише Преспанскиот договор ќе бидеме полноправна членка и на НАТО и на Европската Унија. Токму тие кои што најповеќе не тапшаа, денеска гледаме дека не блокираме. Се случува една голема неправда, која што оваа политичка елита која што ја води државата не смее да дозволи да се отстапи од веќе усогласените ставови во парламентарното мнозинство.